Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Богатството е една од темите кои се обработуваат во Светото Писмо. Во Писмото има стотици стихови кои се однесуваат на богатството и начинот на кој луѓето гледаат или би требало да гледаат на него. Денес при проучувањето на глава 5 од посланието на Јаков доаѓаме токму до оваа тема. Уште на самиот почеток Јаков им се обраќа на богатите и им вели да плачат поради страшните маки кои допрва ќе им се случат. Верувам дека тоа се однесува на Божиот суд кој ги чека богатите. Дали тоа значи дека сите кои се материјално богати ќе се соочат со Божиот суд? Се разбира дека не. Дозволете ми да дадам вовед во оваа тема пред да почнеме со обработка на стиховите кои ќе ги читаме. Од библиска гледна точка би можеле да кажеме дека богатството само по себе нема некоја морална вредност. Поседувањето пари или друг вид на богатство не е осудено во Библијата. За жал, низ вековите, дури и во црквата се појавило верувањето дека парите сами по себе се валкани и вистинските верници или не ги поседуваат воопшто, или пак имаат само толку колку што им е потребно. Но, писмото на ниту едно место не вели дека проблемот е во самите пари, туку во љубовта кон парите. Проблемот не е во банкнотите, туку во срцата на луѓето, кои, кога стануваат алчни, тие не бираат средства како да дојдат до што повеќе пари. Во прво послание на Тимотеј, глава 6, стих 10, апостолот Павле пишува: "Сребролюбието е корен на сите зла." Во ова послание Јаков не ги осудува богатите само затоа што се богати, туку поради начинот на кој се однесуваат кон другите, особено оние кои работат за нив. Ако ги читате Евангелијата, ќе забележите дека Господ Исус доста зборувал за парите и богатството. Тој кажал две параболи за кои сакам накратко да размислиме, бидејќи ќе ни помогнат подобро да го разбереме тоа што Јаков сака да го каже. Во Евангелие според Лука, глава 16, стихови 19 до 31, ни е запишана параболата за богатиот човек и сиромавиот Лазар. Во таа парабола Господ Исус зборува за еден богат човек кој се облекувал во скапа облека и секојдневно живеел и се веселел раскошно. До вратата од неговиот дом лежеше еден човек по име Лазар, кој ги јадеше трошките и остатоците од храната на богатиот. По некое време почина Лазар, а по него почина и богатиот. Лазар беше однесен кај Авраам, односно во рајот, а богатиот беше испратен во пеколот. Лесно е да се заклучи дека сиромашниот отиде во рајот поради сиромаштијата, а богатиот во пеколот поради богатството. Но тоа не е поентата. Поентата е дека богатиот живееше само за себе и за своето тело, а сиромашниот се надеваше на Господ врз основа на сведоштвото на Мојсей и пророците. Во глава 12 од Евангелието според Лука читаме за човекот чии ниви родиле многу плод и сакал да се изгради амбари за да има храна долго време. Во самата парабола човекот не успева да ги изгради амбарите, бидејќи уште истиот ден кога го направи планот, Бог му ја зеде душата. Во заклучокот на самата парабола, Господ Исус не го осудува богатиот само затоа што е богат, туку затоа што е безумен и мислеше само на земниот живот, а не и на вечноста. Со други зборови, богатиот човек имаше идол, а тоа беше богатството. Има уште едно нешто кое треба да го размислиме пред да почнеме со читање и обработка на текстот. Прашањето е, дали богатите на кои Јаков им се обраќа се христијани или не христијани? Дали се побожни или безбожни богаташи? Моje лично убедување е дека тие зборови се упатени кон богатите луѓе кои не се христијани. Во својот коментар на ова послание, Жан Калвин вели дека овие зборови не се однесуваат толку многу на безбожните богаташи, колку што се однесуваат на христијаните кои страдаат од рацете на нивните безбожни работодавци. На некој начин тој сака да ги охрабри и поттикне
трпеливо да страдаат дури и тогаш кога против нив е извршена неправда. А се разбира дека е отворена можноста и некој богат безбожник да ги слушнел овие зборови доколку присуствувал на некоја од богослужбите каде посланието било читано. Мислам дека е време да почнеме со читање на текстот. Ако имате Библија со себе, отворете ја кај глава 5 од посланието на Јаков. Стих 1. Ајде сега вие богати, плачете и липајте за страшните маки што идат на вас. Знаете, обично луѓето мислат дека богатите луѓе треба да бидат срекни и да се задоволни, бидејќи имаат многу пари и имот и поради тоа имаат малку проблеми во животот. Верувам дека ако не сите, но повеќето од нас сме се нашле во ситуација кога сме им завидувале на оние кои имаат многу пари. Но Јаков не им завидува, туку ги предупредува. И мислам дека библиски гледано, таков треба да биде и нашиот пристап кон оние кои се материјално богати. Не да им завидуваме, туку да бидеме свесни дека оние кои се материјално богати, но немаат духовно богатство, се луѓе кои треба да ги жалиме. Но, зошто Јаков вели дека богатите треба да плачат и липаат? Во стихот кој го прочитавме зборува за страшни маки, а во следниот ги соочува со минливоста на материјалното богатство. Тој вели: богатството ваше изгни, а лиштата ваши молци ги изгризаа. Богатството има вредност во овој живот, но таа негова вредност е минлива. Јаков пишува дека богатството на богатите изгни, а нивните алишта молци ги изгризаа. Дали тоа навистина се случи во моментот кога Јаков ги пишуваше овие зборови? Не, туку сака да им даде до знаење дека еден ден ќе дојде до тоа. Колку и да е богат еден човек, кога ќе го напушти овој свет, ќе треба се да остави зад себе. А и додека е тука, тој релативно лесно може да го изгуби тоа што го има. Верувам дека некои од вас ќе се сетат дека во беседата на гората Господ Исус зборува и за оваа тема. Тој ни вели дека не треба да си собираме богатства на земјата каде молец ги јаде и крадец ги краде, туку да собираме богатства на небото кои ќе траат вечно. Низ историјата многу народи се соочиле со сериозни економски проблеми и предизвици. Например, во 30-тите години од минатиот век низ светот имаше економска криза која, особено во западниот свет, беше позната под името Големата депресија. Тоа беше момент кога голем број луѓе преку ноќ го изгубија своето богатство. Во тие десетина години додека траеше кризата, имало милионери кои откако изгубиле се, почнале да продаваат јаболки на тезги по пазарите. Нивното богатство не изгни, ниту пак алиштата им беа изедени од молци, но поентата е дека богатството може лесно да се изгуби. Продолжуваме со читање. Стих 3. Златото ваше и среброто ви зараѓаа, и раѓата нивна ќе биде сведоштво против вас и ќе го изеде телото ваше како оган. Сте насобрале богатство за последните дни. Со други зборови, тоа што Јаков сака да го каже е дека оние кои трупаат богатство на земјата, без при тоа духовно да се богатат, всушност си собираат се повеќе аргументи против себе за судниот ден. Да, Светото писмо јасно ни кажува дека еден ден сите ќе се појавиме пред Бог и тој ќе ни суди. Без разлика колку пари или имот има еден човек, тој нема да може да го поткупи Бог за да не му биде судено. Јаков пишува за раѓата на златото и среброто. Кога се чисти, златото и среброто не раѓосуваат, а сепак во Светото писмо се вели дека фатиле раѓа. Дали станува збор за некоја грешка? Не, туку Јаков пишува фигуративно, сакајќи да каже дека тоа што богатите го имаат ја изгубило својата вредност, затоа што го чуваат, а не го даваат. Богатството, условно кажано, раѓосува кога се чува, а кога се дава на оние кои се во потреба, тогаш е благословено од Господ. Патем, кога станува збор за богатите и како нивната поврзаност со богатството е привремена, има една илустрација која добро ја доловува таа поента.
се вели дека некој особено богат човек бил на смртна постела и во последните мигови од својот живот го викнал својот адвокат за да го остави својот тестамент. Надвор од просторијата биле собрани членови од поширокото семејство. Кога адвокатот излегол од просторијата каде бил богатиот човек, речиси сите му пристапиле, а еден од нив прашал: колку остави? А адвокатот одговорил: тој остави се. Кога ќе заминеме од овој свет, зад себе ќе оставиме се што имаме. Јас лично верувам дека Бог на некои луѓе им дава богатство, но не за да го складираат и чуваат, туку да го даваат на оние кои се во потреба. Сетете се на параболата за богатиот човек која е запишана во глава 12 од Евангелието според Лука. Во неа Господ Исус ни кажува дека нивите на еден човек родиле многу плод и како резултат на тоа тој одлучил да изгради големи амбари да го складира плодот. Проблемот во таа парабола не беше изобилството од плодови кои нивите му ги родија, туку во фактот што откако тоа се случи, човекот за ниту еден момент не помисли како може да го сподели тој благослов со другите луѓе. Кога ние ќе добиеме некаков финансиски благослов во животот и нашата единствена грижа е како да си угодиме себе си, тогаш можеме да бидеме сигурни дека не го ползуваме благословот согласно намената со која ни е даден. Во следниот стих Јаков ги соочува богатите од неговото време со еден од нивните гревови, кој и тоа како е застапен и помеѓу некои богати луѓе и денес. Стих 4. Ете, платата што сте ја задржале од работниците кои работеле на вашите ниви и извиците на жетварите дојдоа до ушите на Господ Саваот. Тој им се обраќа не само на оние кои имаат големо богатство, туку и на оние кои се работодавци. Замислете ја следната сосема реална ситуација. Во првиот век некој човек е богат земјопоседник. За да ги обработува сее и жнее своите ниви, не му биле потребни работници. Најмува работници, а некои од нив се христијани. Тие макотрпно работат со денови на неговите ниви, но кога ќе дојде момент да ја добијат платата за својата работа, тој наоѓа некакви изговори и не сака да им го даде тоа што го имаат заработено. Поради таа ситуација, христијаните се обесхрабрени, бидејќи честно ја работеле работата, а на крај добиле нечесен третман од богатиот работодавец. Затоа Јаков ги пишува овие зборови, за на некој начин да им даде до знаење на верните што ќе се случи со богатите кои така постапуваат, но и да ги утеши христијаните, кажувајќи им дека Господ ги слуша нивните молитви. Вистина е дека некој човек кон нив постапил некоректно, но треба да црпат утеха од фактот што Господ ги знае нивните потреби и неправдата која им е направена. Предмалку спомнав и цврсто стојам зад тој став, дека овој грев е често присутен и во денешното општество. Верувам дека многумина од вас имаа доживеано вакви неправди и на своја кожа. Сте работеле кај некој кој ве викнал и по некое време не сте ја добиле платата која честно сте ја заработиле. За жал, тие луѓе не секогаш се соочуваат со Божјата правда тука на земјата, но можеме да бидеме сигурни дека тие нивни гревови нема да бидат заборавени. Честопати во разговор сум слушнал како луѓе се жалат дека нивните работодавци не им даваат плата на време, а истовремено за себе купуваат скапи нови возила, отвараат нови бизниси или одат на одмор на скапи места. Еден ден ќе се соочат со Божјата правда. Може би тоа нема да биде во време кога ние сакаме и очекуваме, но Бог во свое време и на свој начин ќе им даде да се соочат со последиците од своите постапки. Ако оваа програма ја слуша и некој кој има свој бизнис или има луѓе кои работат за него, сакам да и се обратам и на таа личност. Сосема е јасно дека Светото писмо го осудува задржувањето на платата од оние кои честно ја заработиле. Ако сакате да му угодите на Господ, ако сакате да го имате неговиот благослов,
дајте им го на работниците тоа што им го должите. Воспротивно, Господ ќе застане против вас и ќе биде на страна на работниците, а тоа не ви го посакувам, а верувајте ми дека ни вие самите не го сакате. Стих 5. Се веселевте на земјата и се насладувавте, ги згоивте срцата ваши како за ден на клање. Со други зборови, Јаков вели дека кога богатите уживаат себично во своето богатство, кога не го споделуваат со оние кои се во потреба и кога не им ги даваат заслужените плати на оние кои работат за нив, тие всушност се подготвуваат да бидат судени на судниот ден. Тој им вели дека се веселат и насладуваат на земјата. Ова не значи дека само оние кои тагуваат и постат ќе го наследат Божјото царство. Туку поентата е дека тука станува збор за луѓе чиј главен интерес во животот е материјалното богатство. Не само тоа, туку таквите луѓе најчесто ги сметаат за безумни оние кои ги вреднуваат духовните нешта. Во одредена смисла, Јаков тука пишува за измамата во која може да се најдат богатите луѓе. Имено, кога некој е материјално богат и може да си дозволи многу материјални добра и различни форми на задоволство, често таквата личност мисли дека задоволството во овој живот е најважната вредност. Тие луѓе мислат дека овој свет е се што постои и со оглед на тоа што животот е краток, треба да уживаат во тоа што го имаат, без воопшто да се штедат. Оние чија главна цел во животот е задоволувањето на желбите и страстите се наречени хедонисти. Но се чини дека Јаков во овој стих аргументира дека таквиот начин на живот е опасен, бидејќи во суштина представува подготовка за лоша пресуда на судниот ден. Дали Бог има нешто против радоста? Се разбира дека не. Дали Бог има нешто против задоволствата? Зависи за какви задоволства зборуваме. Ако се задоволства кои произлегуваат од тоа што е добро и доблесно, Бог нема ништо против нив. Но, ако се задоволства кои произлегуваат од гревот, телесноста и световноста, тој јасно ги осудува. Стих 6. Го осудивте, го убивте праведникот и тој не се спротивставуваше. Во овој живот можеби ќе бидеме жртви на однесувањето на некој кој е материјално побогат од нас. Можеби, како што бил случајот со оние на кои Јаков им пишува, ќе останеме без парите кои некој ни ги должи. Кога такво нешто се случува, на нас останува како ќе реагираме. Дали ќе ја преземеме правдата во своји раце или ќе ја препуштиме во Божите? Тука Јаков пишува за праведници кои се осудени и убиени. Не значи дека буквално се осудени и убиени, туку дека некаква штета им е нанесена, а сепак тие на ниту еден начин не се спротивставија. Со други зборови, читаме за христијани кои страдале во рацете на богатите, но не се спротивставувале, односно не се одмаздувале. Што има Јаков да им каже на таквите? За тоа ќе размислуваме во следната епизода, во која ќе завршиме со обработка на оваа новозаветна книга. До тогаш, Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.